Во второто тримесечие од годинава невработеноста во земјава се искачи на 16,7%. Ова го покажуваат последните податоци на Државниот завод за статистика. Според нивните мерења, 159.623 лица се невработени во земјава, 793.416 се водат како вработени. Стапката на активност во овој период е 56,5, стапката на вработеност 47,1, додека стапката на невработеност 16,7. Споредено со првиот квартал, кога невработеноста изнесуваше 16,2%, бројот на невработените во земјава во месеците мај, април и јуни порасна за околу 3000 лица. А конечно бројките за јуни ги објави Агенцијата за вработување. Тие се многу позагрижувачки од оние на Државниот завод за статистика. Покажуваат дека само во јуни бројот на евидентирани невработени лица изнесувал 133.455 лица, односно е зголемен за 12.000 во однос на мај, доколку пак се гледа во однос на февруари, бројот на невработени е зголемен за 27.000 граѓани. Во Струмица во моментов активни баратели на работа или пак се водат како невработени се 6270 лица, во Радовиш 2770, во Гевгелија 1846 и во Валандово 936 лица. Првиот човек на владата деново изјави дека има чуден раст на бројот на невработени откако државата ги прекина мерките за парична помош за фирмите и ги повика газдите да не ги отпуштат работниците, најавувајќи и четврт сет економски мерки.